Нова автора изложба на групата, што ја сочинуваа четворицата ликовни уметници од Струмица, Љупка Галацка-Василев, Маријан Цин, Никола Пијанманов и Ване Костуранов, беа изложени дела кои авторите ги создале годинава. Како што самите се прокламираат, ликовната група Пресек е формирана како контрааргумент на ликовно-визуелната апатија во градот, а основната цел на групата е будење на визуелната свест и култура и деконтаминација на изгубените простори на периферијата. Бјадов за делата на Галацка-Василев ке забележи дека се соизграден сензибилитет. Преку комбинирање техники и медиуми, нудејќи секогаш свежи решенија кои ја надминуваат херметичната и заводлива абстракција и отвораат едно добро лоцирана, истражена и препознатлива емоција, која ве задржува пред незините платна долго откако ќе го тргнете поглед. За делата на Дзингаров, промоторот посочи дека преку систематското тематско-мотивско проблематизирање на символот, знакот и алегоријата, често се повикува на една проверена македонска ликовна традиција со цел да изнајде графичко решение за добра композиција. Во новите истражувања на просторот и символот, тоа е едно мапирање на просторот и негова деконструкција, каде означеното се чита како скриено писмо кое треба да не доведе до разоткривање на некоја тајна, некоја тајно место. Тоа не предпоставува дешифрирање на некој псевдо писмо. Тоа е едноставно една широка алузија и аналогија на сето скриено во нас. Заробува проникливото задлабочување на религиско-филозофско-историско-хуманистичките феномени, познавањето на христијанската символика, филозофската запрашаност на делата на Пијанманов, забележа промоторот. Неговите дела се книги што се читаат гледајки. Тој е во еден непрекинат диалог со големите теми и идеи. Тоа е во едно и еден монолог на внатрешните борби и конфликти на секој уметник, на потрагата по изнаоѓање средишна точка која ќе се појави како морална вертикала и неприкосновена вредност. Осврнувајќи се на делата на Ване Костуранов, промоторот посочи дека можеби во нив го има најособениот ликовен израз, ослободен од академизмот во сликарството. Новата потрага по приказната, незиното раскажување, донесувањето и пренесувањето на емоцијата доаѓа така лесно и природно, што едноставно не остава никого равнодушен. Евидентна е белината која на разни начини ја представува белината и честината на детската душа, и негова појдовна и конечна точка е токму таа детска, наивна, невина визура на град или природа. Изложбата е отворена во Завод и музеј во Струмица. Естетската жетна струмичани е будна и неколку пати во годината ни приредува вистински празници на душата. Соработката меѓу НЛО Завод и музеј Струмица и Транзен е убав пример на взаемно поврзување на институциите од културата со создателите на истата. Така галерискиот простор во Завод и музеј, благодарение на работата на Транзен, оживеа преку делата на Бранко Кончелиев, пошто следуваше изложбата Несовршен простор, за да заокружиме со вечерашната артерија. Привилегија да се застане пред вас и самоуверено да се држи реч, знаејќи дека изложените дела поминале низ естетското сито на Транзен. Пред нас се најновите дела на 4 млади во години, но зрели во изразот уметници. Изложбата Артерие е антитело на антигенот на македонската уметност, истакнаа промоторите.